Cher Monsieur le Président, c'est un immense plaisir qui est dans vos très beaux bâtiments du Parlement. Исцрпна програма, доста богата програма каде што може да размените дипломатските односи на нашите две земји. Нашите две земји редовно има денес да се сретнаме, имам тука во Берн, како вас како председател, така и делегација